Работното време на кафулињата и рестораните останува до 21 часот, иако угостителите бараат тоа да биде продолжено за уште 2 часа, сепак Комисијата за заразни болести денеска на состанок одлучи да нема промени. Оттаму образложуваат дека состојбата со COVID-19 е стабилна, но не и намалена, и затоа нема препорака за олабавување на мерките. Угостителите денови наназад апелираа дека им е необходна поголема финансиска инекција за да ги зачуваат работниците и да не стават клуч на објектите. Состанокот кој го иницираше Независната угостителска комора со вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики се одложи за утре, а на него ќе се дискутира за мерките кои ќе ги содржи петиот антикризен пакет. Вчера премиерот Заев, одговарајќи на пратенички прашања во собранието, посочи дека во делот на угостителството таргет во новиот сет мерки ќе бидат хотели кои се надвор од туристичките места и кои најверојатно ќе се помогнат со грантови. За контурите на пакетот денеска со надлежните министри дискутираа представници од стопанските комори. Од владата посочија дека предлог пакетот содржи 20 мерки кои ќе ги подржат најпогодените сектори, ќе задржат ликвидноста и ќе ги стимулира компаниите да се развиваат. Финалниот изглед на пакетот ќе биде познат следниот месец.